Почитувани граѓани, почитувани новинари. Денеска нема да зборуваме за нова епизода од лошо изрежираната PR серија на градската власт, туку за реалноста што ја гледаат скопјани секој ден што ми излезат од дома. За целата таа ароганција, зад навредите и театарот што го гледаме на седниците на Советот, се крие една многу потемна, но од друга страна и многу појасна слика. Слика на неспособност, матни тендери, целосно запоставено Скопје. Но ајде да одиме по ред со реалната слика надвор од скапите PR кампањи на градоначалникот. Прво, лагата 72 часа чисто Скопје. Паметите ли кога со Мицкоски се слика со камиони и лопати пред спортскиот центар Борис Трајковски? Тоа беше само ефтин популизам и скап театар за социјалните мрежи. Почитувани скопјани, помина над 172 дена од таа нивна наводна нова ера, а Скопје е повторно затрупано во ѓубре и претворено во еколошка депонија. Градоначалник, преполните контейнери се доказ дека тимот ти е тотално неспособен и дека комуналната хигиена колабираше под твое раководство. Кога ќе го соберете ѓубрето за 72 часа, тоа е акција, но кога ѓубрето повторно го преплавува градот, тоа е неспособност. Второ, тендери и милиони за омилените пулени. Додека скопјани се гушат во смет, ти тераш бизниси и даваш 10 милиони евра на фирмата Мастев за новиот Луна парк. Истата фирма, со која имаше разработено тендерски шеми во Киселавода, сега ни ја донесе и во град Скопје. Само во 2024 година оваа компанија лапнала тендери, верували или не, тешки над 8,5 милиони евра. Најчесто се единствен понудувач, со цени нацртани до денар со проценетата вредност. Ова наликува на местенки и класична злоупотреба на буџетот на скопјани. Трето, унгарски шеми со автобусите. Набавката на 150 електрични автобуси свесно ја буткате преку Министерството за транспорт, го заобиколувате градот и ЈСП, иако проект стои готов одамна. Целта е прозирна, да се избере унгарската електробус Икарус и да се тераат бизниси со луѓе блиски до режимот на Орбан. 314.000 евра за автобус и игнорирање на локалните надлежности, ова е класичен потек кој отвара сомнеш за корупција во клучната инфраструктура. Четврто, китење со туѓи перја за лична самопромоција. Сега се правиш народен човек и се фалиш со мостот Михајло Апостолски и трасата низ Керамидница. Вистината е дека 4 години заедно со ВМРО ДПМН свесно го блокиравте овој проект на СДСМ преку советите. Го држевте градот во заложништво, само за да ги спасите хациендите на вашите партиски моќници на трасата, се додека не ви текна дека истото и да ни го продавате како свој успех. Градоначалник, можеш да глумиш лудило и да бидеш препотентен на говорница колку сакаш. Ама тие навреди и безобразни споредби со душевни институции не ти поминуваат. Со тоа не се пресметуваш само со опозицијата, туку со сите скопјани. Луѓето си барат одговори за хаосот што го оставаш, а ти продаваш магла за да ги дефокусираш од реалноста. Градоначалник, скопјани не ја пасат тревата што секако не ја косиш и не ти ги купуваат скапо режираните видеа. Остави ја ароганцијата и конечно преземи одговорност за хаосот во кој го вовлековте главниот град. Благодарам.